Многу одамна, длабоко во шумата, си беше едно скришно село каде што живееа едни малечки суштества. Се викаа штрумфови. Беа добри. Но таму беше и Гаргамел, лошиот вештер. И тој беше зол. Мразам штрумфови. Ќе ве фатам, ќе ве фатам. Ако треба и за глава да се скратам. Ќе ве фатам, ќе ве фатам сите. Одбивам да бидам вака заглавен. Шумата сѐ уште постои и ако слушате, ќе го слушнете гневот на Гаргамел. А ако сте послушни, ќе можете да си ги погледате штрумфовите. Сестра Штрумф. Ла, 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 ла. О, едвај чекам денес да го носам моево ново штрумфово фустанче. Навистина ќе ги воодушеви сите штрумфови. Ла, ла, ла. Здраво, Алчко. Ти се допаѓа? Многу е убаво. Навистина? Секако, ова ми е омилен рецепт. Рецепт? Ха! Еј, изгледаш апсоштрумфно божествено. О, ти благодарам, Ли. Да, Лицко, ти си убав штрумф, навистина божествен. Муа! О, би кажала некои зборови, но нема, бидејќи сум дама. Добро утро, Спанко. А, што? А? Ти се допаѓа моево ново фустанче? А, па, јас... Јас мразам фустани. Штрумфови, што ќе ми се, воопшто не ме разбираат. Еве, принцезо, сакаш уште крекери? О, многу ти благодарам, Лора. Нема на што. Пак си зборуваш со себе, Лора? Зборувам со мојата другарка, Самовилата. Не постојат самовили, будалче. Да, тато вели дека се само измислени. Па, и вие си играте измислени игри, не сте вистински витези. Тоа е различно. Ајде, Хенри, да фатиме некоја жаба. Можеби ќе ја бакне и ќе се претвори во принц. Или самовила. Та-тара, та-тара, тара. Глупави момчиња. И нивните глупави игри никогаш не не разбираат нас, девојчињата. Сосема се согласувам. Која си ти? Самовила ли си? Не, јас сум штрумф, но моите најдобри другарки се самовили. Навистина? И моите. Да речеме, колку ти е убаво фустанчето. Ти благодарам. Знаеш, мислам дека штрумфно ќе се согласуваме. О, кои се тие? Моите неподносливи браќа. Подобро да одам. Не би ме разбрале. Не ме разбираат ни мене. Можеби да дојдам со тебе, те молам? Па, не знам баш. О-хо-хо, еј, Лора! Се вративме од борбите! Лора? Лора? Лора и нејзините самовили. Гледаш нешто, Хенри? Не, ништо не, ништо не гледам. Па, ајде, подобро да ја побараме. Лора! Добро ги насамаривме штрумфета. Ние девојчињата мораме да се дружиме, така? Така е. Погледни. Куќа сред шума. Досега никогаш не сум била тука. Ајде да штрумфнеме внатре. Лора, ова е совршено. Навистина? Може да биде нашето тајно место. Да, и не пуштаме момчиња. Ни штрумфови. Ла, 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 ла. Ете, успеавме. Си имаме наше тајно место. Само за девојчиња. Види, види, види. Што Што ли имаме ние тука? А, која си ти? Јас? Јас сум една од девојчињата. А вие сте во мојата куќа. Оф, леле. Многу ни е жал и ќе си одиме веднаш. Толку брзо? Но, нема потреба. Но, мораме. Полека, Бортос, тие не одат никаде. Зар не, девојчиња? Лора! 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 Каде ли може да заминала? Норман, мислам дека самовилите ја имаат однесено. Самовили? Хенри, немој ти да почнуваш. Лора! Но јас видов една, малечка и сина. Хенри, сега не е момент за шеги. Ајде, треба да му кажеме на тато дека Лора исчезна. Ајде, ајде, девојчиња, побрзајте, има уште многу работа. Но изморени сме. И гладни. Да, сакаме да си одиме дома. Дома? Но ова е вашиот дом од сега натаму. Тишина, тишина, ве молам! Сега, мои мили штрумфчиња, дали некој ја видел Штрумфета? Не. Никаде не сум ја видел. Ти, Алчко? Ни јас, не од утрово. Утрово? Дали беше лута? А, не забележав. Па, кажа ли нешто? Боже, не ни забележав. Бевме многу зафатени. Да, да ја игнорирате, мислам дека Штрумфета избегала. Избегала? Ајде брзо, мораме да ја најдеме. Одиме, ајде. Убаво најадете се, милички. Има уште многу лепи вода кога ќе завршите. Не, благодарам. Тогаш вечерата заврши. А сега право во кревет вие две. Слатки соништа. Што е ова? Еј, што штрумфуваш, бре? Што се штрумфува тука? Погледнете! Лора! Лора! Шш, луѓе! Луѓе? Лора! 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 Тука бевме, тато. Потоа едноставно исчезна. Ви реков да внимавате на сестра ви, а сега е некаде во шумата сосема сама. Не, не беше сама, тато. Таа беше со мала сина самовила. Штрумфета, сигурно е со ова човечко девојче. Не постојат сини самовили. Мора да ја најдеме Лора и тоа што побргу. Да, тато. Лора! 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 Брзо, мораме да ги следиме. Лора! Лора! Некој доаѓа. Сега ќе не спасат. Но не ако не знаат дека сме тука. Ајде, имаме многу работа. Мирен, Портос? Да? Извини што ти пречиме, добра жено, но бараме изгубено дете, мојата ќерка. Некое дете, велиш? Да размислам. Да, мислам дека ја видов како оди натаму. Натаму? Натаму? Помош! Не штрумфопираше! Ве молам, спасете не! Помош! Што беше тоа? Сигурно стаорци. Подрумот ми врие од нив откако ја изгубив мојата мачка. Во ред, ви благодарам за помошта, госпоѓо. Добра ноќ. Го слушнавме гласот на Штрумфета. Би се заколнал во штрумфски живот. Ајде! Може да врескате колку сакате, милички. Нема никако да ви помогне. Да, штрумфови, бидете многу, многу тивки, зашто Веле Штрумф вели дека... Сместувајте се! Лора! Лора! Сигурен си дека слушна некаков глас во куќата? Да, како мала самовила и сигурно и Лора е таму. А, тогаш да одиме да провериме. Тишина, Портос! Остави ги вервериците, инаку нема да добиеш вечера. Исплашена сум, Штрумфета. Посакувам никогаш да не избегав од моите браќа. Само ги влошив работите. Знам. И мене ми недостасуваат моите слатки штрумфчиња. Оттука ќе стигнеме до покривот, потоа ќе се спуштиме низ оџакот. Нема никаков проблем, Велештруф. Да, лесно е како да штрумфнеш од... Самовили. Ти реков веќе. Портос, тишина! Брзо, штрумфови мои, брзо! Животот на Штрумфета зависи од нас. Малата Самовила сигурно е внатре. Да, со Лора. Ајде, да ги следиме. Брзо, немаме ни минута за штрумфување. Помош! Помош! Моите браќа, тука се! Се заглавив. И јас исто. Кој е таму? Сега ќе ве средам! Кратци едни! А, немој, немој! Само туркајте, штрумфови, не можеме сега да застанеме. Морам да им помогнам на моите браќа. Морам! Штрумфувај со сета сила, Лора. Еве ви, нерани мајковци едни! Сега ќе ви одржам лекција што нема да ја заборавите. Престани! Што? Ти непослушна мала! Пукајте! Ау! Престанете! Пукај еден, пукај два, пукај три! Штрумфирајте! Портос! Фати ги! Бегајте! Тие ќе избегаат! Портос, запри ги! Тато! Лора, фала му на Бога, безбедна си. Да, благодарение на малите сини штрумфови. Штрумфови? Така е, тато. Ако не беа овие штрумфови... Ги нема. Па, сигурен сум ако навистина постојат, ќе ги видите повторно некој ден. А сега да одиме дома.